Грците го засилија обезбедувањето на македонско-грчката граница. Тамошните полицајци се придружија на македонските колеги во воведувањето ред при пропуштањето на мигрантите и бегалците. Потребата од дополнителна контрола е за да се избегнат инциденти, бидејќи при секое селектирање на нова група настануваат турканици, главно од помлади мажи кои се бунтуваат бидејќи полицијата предност им дава на жените и децата, независно кога пристигнале на границата. Come back to hotel to change our clothes. We come here, all of them are passed, and we just come here. We hope we pass today. Неколку стотици мигранти и бегалци се собрани на нелегалниот премин на македонско-грчката граница во близина на железничката. Пропуштањето на македонска територија е без проблеми, на секои 30 на минути. Помали групи се упатуваат до прифатниот камп каде се згрижуваат и им се издаваат потврди. Привремениот пункт каде мигрантите добиваат прва помош се снабдува со дополнителна урбана опрема, за да може да обслужи поголем број бегалци. Значи, Црвениот крст веќе 3 месеци е на терен со своји тимови во Гевгелија и на границата со Србија на железничката станица во Табановце. Нашите активности се од медицинска и од хуманитарна природа, значи тука сме да укажеме медицинска помош на повредените, додека исто така делиме и хуманитарни пакети кои се составени од пакети со храна, пакети со машка и женска хигиена, бебешки пакети и сетови за прва помош. Дневно имаме од 200 до 300 интервенции согласно колку луѓе се дојдени. За сега сме немале некој посериозен случај кој изминал од наши раце. За посериозните случаи имаме соработка со Министерството за здравство и ги транспортираме до болницата во Гевгелија и согласно болницата во Куманово. За сите други случаи од природа на спојување на семејства, бидејќи Црвениот крст исто тоа го работи, имаме соработка со УНХЦР каде што заедно успеваме да го завршиме и тој дел. Доцна попладне или најдоцна утре се очекува нова група бегалци. Денеска грчките медиуми известија дека околу 3000 сиријци пристигнале во Грција и ќе бидат транспортирани до границата со Македонија.